Според измените и дополнувањата на Законот за работни односи, во член 134 се предвидено точно кои дејности имаат право да вршат дејност во ден на неделен одмор, односно во ден на недела. И во врска со вашето прашање дали имаат право да вршат дејност и дали имаат право на надоместок на луѓето кои работат во царинската служба, значи во истиот член, значи во член 134 од измените и дополнувањата на Законот за работни односи, царинските служби кои работат во граничните премини имаат право да работат во ден на неделен одмор и имаат право на надоместок согласно Законот за работни односи. Исто така и сите други инспекциски служби кои се неопходно да работат во ден на неделен одмор имаат право на надоместок од 50% според Законот за работни односи.